Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите мока торта. За подготовка на овој десерт потребни ви се следниве производи: еден филџан кафе, 12 лажици мелени ореви, 120 грама шеќер, шест јајца, половина литар хопла, 30 милилитри рум, 100 грама маргарин, 12 лажици лебни трошки. За крем: две жолчки, 125 грама маргарин, 120 грама шеќер во прав и 120 грама мелени ореви. Потребно време за подготовка на овој десерт е 60-ина минути. Прво ги кршиме шесте јајца и ги делиме белките од жолчките. Жолчките ги ставаме во сад за матење, а белките во поголем длабок сад. Во садот за матење додаваме 100 грама маргарин и 120 грама шеќер. Матиме со миксер додека шеќерот се растопи. Со миксер ги матиме белките и го додаваме ванилиниот шеќер. Румот го додаваме во лебните трошки. Потоа лебните трошки ги додаваме во садот за матење. Повторно матиме со миксер додека добиеме еднолична смеса. Во садот ги додаваме изматените белки и мешаме со лажица. Додаваме и 12 лажици мелени ореви. Мешаме со лажица додека смесата не стане еднолична. На крајот во смесата додаваме две лажици варено кафе. Повторно мешаме со лажица. Калапот за печење го намрсуваме со маргарин. Во калапот го истураме тестото за пандишпанот. Рамниме со лажица. Калапот го ставаме во рерна. Печеме 15-ина минути на температура од 200 степени. Во меѓувреме ги кршиме преостанатите две јајца и ги делиме белките од жолчките. Жолчките ги ставаме во сад за матење, а белките во друг сад настрана. Во садот за матење додаваме 125 грама маргарин. Матиме со миксер. Додаваме и 120 грама шеќер во прав. Матиме додека маргаринот не стане пенест. Додаваме три лажици варено кафе и 120 грама мелени ореви. Повторно матиме со миксер додека смесата се соедини. Од садот за матење филот го ставаме во поголем длабок сад. Калапот со испечениот пандишпан го вадиме од рерна. Со нож ги одлепуваме краевите на пандишпанот од калапот. Потоа го отстрануваме страничниот дел на калапот и долниот дел на калапот. Пандишпанот го ставаме на работната маса. Пандишпанот го сечеме на два дела. Првиот дел го ставаме на чинија за торта. Во сад за матење ја ставаме хоплата. Матиме со миксер додека шлагот ја добие потребната густина. Потоа го филуваме првиот дел од пандишпанот. Врз филот нанесуваме шлаг. Врз шлагот го ставаме вториот дел од пандишпанот. Со шлаг го премачкуваме и вториот дел на пандишпанот. Преостанатиот шлаг го полниме во готварски шприц, со кој го украсуваме страничниот дел на тортата. Со шприцот, со шлаг го украсуваме и горниот дел на тортата. На средината на тортата ставаме вишни од компот. Со овој десерт ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Шардоне, со арома на овошје и сладникав вкус. Се служи на температура од 10 до 12 степени. На крај, напијте се филџан топло и вкусно македонско црно кафе. На здравје!